There's a new fabric introduced in these years, a lightweight nylon, so that with a little breeze or while dancing in 10 meters of fabric, I was reminded of fluttering butterflies. It was difficult to make an estimate of how many were participating in the May 9th date. I judged, using a stadium of known numbers, of about 10,000. There was no census statistic taken of the Roms in Yugoslavia before 1971, at which time there were about 17,000 counted in Skopje. So not an unrealistic guess of about 10,000 on the hillside. Ова што го погледнавте е еден прекрасен филмски документ спакуван, настроен како САО Роман. Ја покажува една долга традиција ромска по повод Ѓурѓево дење и Херделези, а ја заслужува наградата за најдобар документарен филм, а во режија на нашиот ценен пријател Данијел Петровски. Ајде, Дачо! Да кажам, филмот почна да се снима пред 50 години, кога не бев нити планиран, нити роден, и се снимаше цело време, до 2017 година, кога изминатата година во Музеот на Македонија беше премиерно прикажан. Автор на филмот е професорката Елси Иванчич Дунин од Америка, која што половина од својот животен век го дала за истражување на традиционалниот празник Ерделези Ѓурѓовден во Скопје, во Топана и Шуторизари, и овие снимки што ги погледнавте се нејзино авторско дело, а јас само помогнав целиот нејзин материјал да се спакува. Голема благодарност до професорката, до продукцијата Роману Ило, до продуцентот мојот татко Бранислав Петровски. Морам да кажам дека филмот, делот филмот беше и мојот колега Исин Байрам, кој што многу од снимките се негови снимки, каде што тој учествуваше заедно со професорката, се надам дека е тука, голем поздрав и до него. Морам да кажам, Зоран, уште нешто, извини, да кажам дека филмот веќе има добиено признание во Хрватска, во градовите Ријека, Загреб, Пула. Истиот филм во Белград е исто така награден како прва награда, а оваа година во Дубровник, во Берлин и во Нујорк се прикаже истиот филм. Ви благодарам.